Пријателски настроеното одгледување одамна е дел од словенечките села. Уште од времето кога животните се одгледуваа во селските дворови и кога купувавте квалитетно домашно месо. А така и денес. Кај одгледувачите каде што животните имаат многу простор, дневна светлина и излез на отворено. Линијата Natur Premium со печатот премиум пилешко одгледување, како некогаш од вистинските раце, од Перутнина Птуј.